Здраво живо, јас сум Димче и добро дојдовте во уште едно мое видео. Добро ми дојдовте во мојата куќичка од земја. Ово ми е змејот. Има видео како го правам. Ете го уште си живее. Неверојатно нешто. Имам повеќе змејови во куќата и мислам дека змејот нас ни е заштитник. Меѓутоа во ова видео сакам да зборувам за друго нешто. Сакам да зборувам за тоа што се случува околу нас и за пропагандата која што не нападна. Значи, Македонија, а и Балканот во целина, нема своја пропаганда, па така е подложна на пропаганда од надвор, подложна е на пропаганда од западот, од истокот, од секаде. Со други зборови, карма каша не прават во нашиот мозок. Ние имавме и наша пропаганда, например, пред една година згасна телевизијата Сонце, која што ширеше балканска пропаганда, или може и македонска да се нарече. Генерално балканска ширеше. Таа беше водена од некој наш иселеник, кој што вложуваше пари, немаше спонзори, само он ја одржуваше. Меѓутоа, лани затвори таа телевизија, како да ништо не се случило. И ние останавме без пропаганда на некој начин. И сега што се случува? Сега гледам дека сме нападнати највеќе од источна пропаганда и западна пропаганда. И нормално луѓето кога се нападнати од такви пропаганди, нормално е да завзимаат страни. Ја гледам наши луѓе што завзимаат страни кон истокот и луѓе што завзимаат страни кон западот. И се зависи од тоа која пропаганда е појака. Ако источната пропаганда појака, тие завзимаат источна страна, ако е западната појака, тогаш ја завзимаат таа страна и така тоа. Највеќе источните пропагандисти ги завзема алтернативните медиуми, па така они ја буткаат таа приказна, демек нешто кој знае колку лошо се случува таму, а се случува лошо, се случува голема неправда, нели војни, меѓутоа најголемата неправда се случува токму кај нас. Ние, например, губиме годишно во просек повеќе деца од појасот Газа. Повеќе деца умираат кај нас, значи отколку што умираат деца во Палестина. Кај нас се полошо третирани работниците отколку во Африка. И ја гледам поентата да се правиме дека не го гледаме тоа што се случува околу нас, а да го гледаме тоа што се случува, колку е тоа луѓе, 5000 километри од тука. Па американците оволку не се замараат со војни и со пропаганда колку ние, ама тоа е затоа што ние немаме собствена пропаганда. Немаме медиуми кои што ќе го насочат проблемот навнатре, на нас. Значи, луѓе не имаме повеќе проблеми од Иран, од Газа, од Палестина. Кај нас видов податок од загадување, едно од 6-7 деца умира секоја година. Ние имаме најмал просек на живот во светот, бе луѓе. И ние сега сето тоа го тргаме настрана и поради таа пропаганда што не напаѓа исток-запад, ние се фокусираме таму и целата енергија им ја даваме нив. Кога треба да ја даваме енергијата на тоа што не обкружува. Значи, Балканот е неверојатно место за живот. Преубаво место за живот е. Само не даваме доволно енергија на проблемите што се околу нас, даваме енергија на некои проблеми што се таму кој знае каде. И што немаат никаква врска со нас. Каква врска има Палестина со нас, луѓе? Каква врска има Африка со нас? И што можеме ние воопшто да смениме ако ја даваме таму енергијата? Ништо. А доколку ја даваме енергијата на тоа што не обкружува, тогаш ќе можеме да смениме многу работи во нашата околина, што треба и да биде целта на секој човек,
треба да гледа да влијае на својата околина, а не да ја троши енергијата на работи на кои што не може никако да влијае. Тоа, ако мислите вие дека можеме да смениме нешто на 5000 километри од тука, не знам што да кажам на тоа размислување. Како? Како ќе смениме? Можеме да смениме, ќе ви кажам како е сега е пролет, секој во дворот да си насади по едно дрво. Секој во сопствениот двор да си насади едно дрво, ќе може да смени многу работи, затоа што садењето на рид е исто така пропаганда и обмана или лага, затоа што кога садите дрвја на рид, кога доаѓа лето, они изумираат. Не може да опстојат луѓе едноставно. Без вода не може да опстојат. Но доколку насадите во вашиот двор или на вашата нива, што и да имате имот, вие ќе можете да ја промените околината директно. Многу лесно. По едно дрво, значи колку ни има? Милиони и 2-300 луѓе тука. То се милион, да има 300-400 илјади места кај да садат, тоа се 300-400 илјади дрвја годишно. Ете ви промена. Потоа можеме директно да смениме нешто, да не фрламе ѓубре, да подобриме, да вложиме во нашето здравство, да не умираат и таму луѓе и така натаму и така натаму. Не знам кои проблеми ги имаме, но верувајте, имаме многу повеќе проблеми од тие земји за кои што се залагате и за кои што зборувате. Што е овој тренд, која е оваа пропаганда што навлезе? Значи, вие сте контролирани од источна и западна пропаганда. Во последно време источната пропаганда преовладува. Че вие се борите за истокот, значи кога имаше војна во Македонија, во Палестина имаше протести за поддршка на нашиот противник. Имаше протести за поддршка на противникот на Србија, не знам, општо против Балканот. Значи, они не покажуваат солидарност со нас, никој од тие луѓе. Ние сега под влијание на некоја пропаганда се бориме за нив. Што, земе оружје, ајде одиме да се бориме за нив. Ајде, земете оружје, оди борете се. Не ве разбирам, значи се е тоа затоа што ние немаме наша пропаганда. Немаме наши медиуми, а немаме наши инфлуенсери. Видите ги најголемиот број инфлуенсери што имаат реално влијание, со што се занимаваат? Со глупости, човек. Со глупости се занимаваат, со некоја ефтина забава која што нуди моментална енергија, а потоа ве спушта. И така натаму да не навлегувам во таа тема, затоа што и сами гледате, пак ќе се свртам на тоа, ние треба да смислиме начин како да создадеме наша пропаганда. Пропаганда зборот може ви делува чудно, меѓутоа тоа е алатка со која што се мотивираат луѓето да се менуваат кон подобро или во насока на која што одговара на тој пропагандист. Значи, тој што смислува таа пропаганда, ги води луѓето во таа насока, така да тој збор може ви делува грдо, но пропагандата може и да се насочи кон тоа да имаме почиста земја, поздрава животна средина, луѓе со подолг животен век, среќни луѓе, пристојни луѓе, културни луѓе и така натаму. Ако тој збор ви е продаден како грд, таа пропаганда може да се употреби за добро. Тоа ми е темата за денеска. Ова е беседа од земјената кукичка. И знаете што приметив? Секогаш кога сум во земјената кукичка добивам почисти мисли. Значи, мислите ми се многу почисти. Дали тука нема пристап таа пропаганда, не знам. Меѓутоа, секогаш кога ќе дојдам во Сонцогор, кога ќе седнам во оваа кукичка од земја, јас како да се ослободувам од стегите на таа источна и западна пропаганда со која што сме бомбардирани. Ако мислите дека преувеличувам, отворете било кој медиум и видете што има на насловната страница. И ќе видите дека сето тоа доаѓа од еден единствен центар, кој што понатаму ги шири тие вести. Така да мислам дека
кукичката од земја ми помага да размислувам трезвено и чисто и токму тоа сакам да го споделам со вас. Размислете на оваа тема и кажете ми некоја идеја како ние да почнеме со наша пропаганда, со која што можеме да ги подобриме реално условите во кои што живееме. И конечно да ги спасиме нашите деца, а нашите постари и воопшто овој народ кој што живее на Балканот без разлика кој во каква средина е роден. Генерално Балканот јас го гледам како една целина, затоа што кај да одам на Балканот, јас се осеќам како дома. Не знам дали вие го имате тоа чувство, но кога одам на Балканот, секаде се осеќам како дома. Испаднам од границите на Балканот, веќе ми сметаат некои работи, гледам други работи кои што не ги прифаќам, кои што ми се туги на некој начин. Дали е тоа добро или лошо, не знам, меѓутоа јасно е дека Балканот е една целина и дека треба така и да се движиме во иднина. Се надевам дека и вие ќе размислите на оваа тема, затоа што две глави се попаметни од една, три се попаметни од две и така натаму и така натаму. Така да ајде заедно да размислиме на оваа тема, тука да ја дадеме енергијата и да видиме што ќе испадне, затоа што без пропаганда нас ќе не изџвака таа западна и источна пропаганда и едноставно ќе не фрли како отпадок. Но со наша пропаганда ние ќе си се развиеме, ќе си пораснеме независно од нив, затоа што сепак ние сме си индивидуална целина. Пак ќе кажем, ние немаме никаква врска со тие војни што се водат илјадници километри од нас. Сочувствувам со сите нив, се молам да завладее конечно први светски мир, цел свет да биде во мир, меѓутоа толку можем јас да направам. И фокусот треба да го ставам на тоа што ме обкружува, че мојата река е полна со ѓубре, мојот пат е полн со ѓубре, нашите деца умираат. Ние живееме практично во гето, луѓе. Во гето, во ѓубре и во загаденост. И сега, дај тука да работиме, дај тука да се фокусираме. Ете, тоа ми е размислувањето за денеска, да не се вртам во круг. Темата е бескрајна и секако да се надеваме на подобро и држете се подалеку од источни и западни пропаганди. Знам дека немаме наша пропаганда, но фокусирајте се на... Истражите си сами, најдете си. Што ве интересира вас, подалеку од тие пропаганди со кои што сме бомбардирани, посебно овој период, затоа што на крајот од денот борбата е за нашата енергија, за нашата душа и за нашето внимание. Ете, толку беше од беседата во земјената кукичка. Ви благодарам што го изгледавте и ово видео. Како и секогаш на крајот да ве потсетам да се претплатите, да ставите лайк или да станете членови и на тој начин директно да го помогнете мојот канал Сонцогор. Ви благодарам уште еднаш, ви го посакувам секое добро и се гледаме во некое мое наредно видео.